8:40 и време за уште еден разговор во денешното издание на Македонија наутро. Странските компании постојано посочуваат дека не можат да најдат доволно или соодветен стручен кадар со практично искуство, бидејќи тоа нашиот образовен процес и не го нуди. Делегацијата на германско ступанство во Македонија, чија основна задача е да пружа помош и поддршка на германските компании, но и за македонски кои соработуваат со нив, реализираат нов проект за воведување на така наречено дуално образование, односно редовна со практична настава во одредени компании. Како ќе функционира ова и со какви проекти ќе се реализира, дознаваме од нашите гости. Особено чест и задоволство ми е да кажам добро утро на господинот Патрик Мартенс, инаку директор на делегацијата на германско ступанство во Македонија. Добро утро и добре ни дојдовте. Заедно со него Марта Нумовска-Гернарова, председател на Асоцијацијата на метална и електроиндустрија. Добро утро, Марта, добре ни дојдовте. И Дејан Чуповски, кој што ќе ни помогне во преводот како законска обврска на јавниот сервис. Господине Мартенс, споменав уште во најавата, еден од проблемите всушност на странските инвестиции е да најдат соодветен кадар кој што ќе може да го вработат. Дали тоа беше една од причините за делегацијата да започне да го применува, да речеме, тој германски образовен модел во Македонија со дуалното образование? Also unser Büro wurde 2000 gegründet als Repräsentanz des Deutschen Industrie- und Handelskammertages und wir wurden im Januar 2017 eigenständig als Delegation abgegradet und dies war zurückzuführen auf die Wirtschaftsbeziehungen, auf die Entwicklung der Wirtschaftsbeziehungen. Wir haben erhebliche Investitionen durch deutsche Unternehmen hier erleben dürfen. Und wir unterstützen und fördern Handelsbeziehungen als auch die Investitionen in beiden Ländern. Нашата канцеларија беше основана уште 2000-та година, меѓутоа како представништво на Германската унија на комори за трговија и индустрија. Меѓутоа во 2017 година на почетокот добивме така наречен апгрейд или неунапредија во делегација на германското стопанство во Македонија. И наша основна цел е да ги напредиме економските односи помеѓу Македонија и Германија преку едно широко портфолио на услуги. Ајде сега да им го добиджиме и на гледачите. Што е всушност дуална настава? За како образовен процес станува? Was heißt eigentlich duale Berufsausbildung? Können Sie das kurz beschreiben? Also duale Berufsausbildung ist ein public-private partnership, also eine Partnerschaft mit dem öffentlichen und privaten Sektor oder zwischen beiden Sektoren. Und hier übernehmen die Unternehmen den praktischen Teil der Berufsausbildung. In Deutschland macht dies bis zu 75% aus. Und der staatliche Teil sind eben die Berufsschulen, in denen die theoretische Ausbildung stattfindet und diese eben von der Regierung, vom Staat gefördert sind. Und die Administration dieser Partnerschaft wird in der Regel durch die Industrie- und Handelskammern durchgeführt. Ja, da haben wir in Deutschland auch die Pflichtmitgliedschaft für die Industrie- und Handelskammern, die sich unter anderem für die Berufsausbildung halt engagieren und diese koordinieren. Mhm. Значи, дуалното стручно образование, како што и самото име кажува, дуално представува јавно-приватно партнерство, каде што компаниите се задолжени за практичниот дел, за практичната обука, додека пак стручните училишта, кои што се финансирани од државата, ја спроведуваат теоријата. Во овој случај, практичната обука може да изнесува дури до 75% од вкупното образование, а за административните прашања задолжени се коморите во Германија, за кои што има задолжително членство од страна на компаниите. Од германско искуство, кои се оние области или дејности во кои што најдобро би дошло дуалното образование? Das hängt natürlich immer von der Nachfrage der Privatwirtschaft, von den Industrieunternehmen ab. Die Berufsausbildung richtet sich quasi an den Bedürfnissen der Privatwirtschaft. Und wir haben hier in diesem Fall, wenn wir von Mazedonien sprechen mit unserem Pilotprojekt, sind wir im Bereich der Mechatronika eingestiegen. Da wird das erste Schuljahr jetzt im September starten. Und die Mechatroniker sind eigentlich die Königsdisziplinen der dualen Berufsausbildung, weil dies die Kombination zwischen Mechanik, Elektrotechnik und Informationstechnologie ist. Und das ermöglicht eigentlich den Absolventen in allen Wirtschaftszweigen zukünftig auch Berufe, eine Berufsausübung finden zu können. Mhm.
Каде ќе се имплементира дуалното стручно образование секогаш зависи од побарувачката на пазарот, тоест од потребите на компаниите, бидејќи тие играат една централна улога во тоа дуално стручно образование. Конкретно во Македонија се обидуваме да имплементираме од оваа учебна година дуално стручно образование во областта мехатроника, бидејќи во Германија ова област се нарекуваме и кралската дисциплина, бидејќи е комбинација од механика, електротехника, информатика, и оние кои што ќе го завршат овој образовен профил мехатроничар, потоа може да најдат работа во многу индустријски гранки. Во уведувањето на така наречените пилот класови ќе бидат промовирани на конференцијата Македонија Manufacturing Expo. И сега она што ме интересира, веројатно ги интересира и гледачите, која е целта на промоцијата? Wir möchten auf der gemeinsamen Veranstaltung mit MAMI einfach Awareness kreieren, also die Aufmerksamkeit für die Möglichkeit der dualen Berufsausbildung. Und wir verstehen uns mit unserem Pilotprojekt quasi als Inkubator und suchen Cluster in bestimmten Berufsbildungszweigen beziehungsweise auch an Standorten zu installieren. Und glauben, dass wir auf der Veranstaltung zusammen mit MAMI hier die größte Resonanz erzeugen können. Ja, weil wir auch uns offen zeigen wollen für die Kooperation mit rein mazedonischen Investoren, Unternehmen, sofern diese in den Bereich mit reinfallen und sofern diese auch die Standards erfüllen. Weil das Wichtigste für uns ist, dass wir unsere Standards auch halten, weil wir wollen natürlich wir sprechen eigentlich die besten Schüler, Studenten an, die im Bereich der Naturwissenschaften und Mathematik talentiert sind, die wir dafür begeistern wollen. Und wir brauchen halt natürlich auch die Kapazitäten innerhalb der Unternehmen, um diese Young Talents, jungen potenziellen kleinen Genies heranzuzüchten. Со учеството на ова новој настан Macedonia Manufacturing Expo, кој што го организираме заедно со MAMEI, нашата основна цел е да ја подигнеме свесноста за моделот на дуално стручно образование, воедно и да најдеме партнери и други компании со кои што би вовеле нови кластери во Република Македонија, не само во Охрид и Кавадарци. Од друга страна, исто така, сакаме да апелираме и на младите, особено ние кои што се посебно талентирани за математика или некои други технички науки, да се заинтересираат за оваа програма и исто така да станат дел од оваа програма. Програмата не е отворена само за странски инвеститори, туку и за домашни компании кои што се е во можност да ги исполнат германските стандарди кои што ние ги носиме во Република Македонија. Така, Марда, ова е совршено време за вас да ве вклучиме во разговорот. Металната и електроиндустријата е една од поразвиените гранки, да кажеме, во Македонија, имаат голем удел во бруто домашниот производ, во вкупниот бруто домашен производ. Оно што ме интересира, вие сте денеска меѓу другото во функција на председател на Асоцијацијата за метална и електроиндустрија. Зошто е важно компаниите да се здружуваат во една ваква асоцијација? Потребата од ваква асоцијација, односно недостатокот од постоење на некое тело кое што ќе ги обедини преце малите и средни компании кои што се извозно ориентирани, го согледа СИПО. Тоа е беше на швајцарски проект, организација која што се занимаваше со извоз од земјите во развој. После период од 5 години со кој што се работеа на поединечни компании, работеа со нас, нивната улога беше да ни помогна да дојдеме до странски пазари, исто така и едукативна, тие се гледаа потреба да од постоењето на една ваква организација која што ќе го продолжи на некој начин, ќе продолжи таа работа. Исто така и од личното искуство се наметна размислувањето и разбирањето дека ние сме и такако мал пазар како индустрија, мала земја сме, не ги имаме развиено сите операции и такако е важно да соработуваме за да можеме да дојдеме до поголеми проекти заеднички, така што некако само по себе се наметна таа потреба и еве веќе петта година успешно се
развива оваа приказна. А споменавме во септември на Macedonia Manufacturing Expo ќе се промовираат пилот класовите. Меѓу другото, она што е интересно дека статистиката, доколку не грешам, 2016-та на организацијата на конференцијата околу 50 домашни странски компании има учество. Какви се очекувањата оваа година? Значи, првата конференција Macedonia Manufacturing Expo како еден централен настан кој што после неколку годишна работа успеавме да го организираме директни B2B средби на странски и домашни компании. 2016 година 50 домашни компании, 18 странски компании, повеќе од 170 состаноци одржани. Оваа година се разбира очекуваме да се зголеми бројот. Имаме најава за учество на 25 странски компании и очекуваме повеќе од 70 домашни компании. Би сакала да потенцирам дека овој настан е уникатен по својата природа, бидејќи не постои друг сличен настан. Сличен настан постои кој што го работиме со заедно со Германската комора последниве 4 години и е во одржан од германската влада, се одржува обично во Германија, за пронаоѓање на добавувачи за земјите од Западен Балкан. Некако на некој начин тој модел ние го превземавме. Тоа што е специфично е дека се работи за средбите се организираат на база на конкретна понуда и побарувачка. Значи, компаниите кои што се добавувачи, македонските компании, прават свој профил во кој што се наведени нивните можности и капацитети, додека германските и другите странски компании, на база на тоа, во зависност од тоа што им треба, ги закажуваат состаноците. Заради тоа е прилично конкретни се овие состаноци и врдуваат со плод. Да. Исус Манако, со господине Мартенс ќе се промовираат пилот класовите во септември. За жал во Македонија теоријата и праксата, меѓу теорија и пракса има многу разлика, па токму затоа голем дел на млади луѓе кои што излегуваат од образовните установи не можат да го најдат своето место на пазарот на трудот, бидејќи и не достигнат токму тој момент практичниот. Дуалното образование на долг рок има бенефит. Also ich glaube, wir haben eine Fehlentwicklung zwischen dem, was die Schüler, Studenten an Universitäten mittlerweile lernen und an dem Bedarf der Unternehmen. Da haben wir eine Diskrepanz, ein Mismatch. Und wir haben, wenn Sie die gesellschaftliche Entwicklung Deutschlands sehen, hier in den letzten 100, 150 Jahren oder die Berufsbildung in der Form gibt es seit 200, 300 Jahren, haben wir eine auf Augenhöhe stattfindende, einen Wettbewerb zwischen der Berufsausbildung und der akademischen Ausbildung. Die akademische Ausbildung ist eigentlich traditionell in Deutschland nur von einer Minderheit durchgeführt. Und die Masse lernt an einer Berufsschule und eben in dem Unternehmen. Und das zeigt eigentlich auch, dass wir dort die besten Erfolge haben in Bekämpfung der Jugendarbeitslosigkeit, dass die Erwartungen auch zurechtgerückt werden von den Unternehmen. Weil ich glaube, an den Universitäten erzeugen wir in jungen Menschen Erwartungen, die womöglich nicht mit der Realität zu decken sind. Okay. Македонија постои една дискрепанца помеѓу тоа што младите студираат и она што го бара пазарот на трудот. Постои еден така наречен мисмеч. Од друга страна пак во Германија овој модел на дуално стручно образование кој што го имаме веќе околу 200 години е на исто ниво со академското образование и тие се во една конкуренција, да кажеме. Меѓутоа во Германија само едно мало малцинство, да речеме, т.е. помалиот број од студентите, од младите, студираат на универзитета, поголемиот дел посетуваат стручно училиште или пак ваква практична настава во компанија. Затоа Германија пак ја има и најмалата стапка на невработеност кај младите во Европа. И треба да се внимава да не се будат погрешни очекувања кај младите со тоа што ќе ги форсираме да студираат. Да, одбирањето на соодветното образование е многу важно, особено поради тоа што и ве зборуваме дека многу малку од младите сакаат да учат конкретна струка, а ако го одбираме некој поопшт факултет, па веднаш по тоа нема
место на пазарот на трудот? Па јас сметам, еве вака и како личен бекграунд на машински инженер, јас сметам дека секогаш имањето на конкретен занает и на струка е многу по-лесен и во глобални рамки, не само во Македонија. Една од главните и најгорливите прашања во моментот за целата метална индустрија и пошироко се кадрите. Недостиг на кадри, да. Тоа се надеваме дека ќе се менува во периодот кој што следува. Сакавте господине Мартин да дадете нешто за крај повелете? Ich würde vielleicht noch gerne auch ergänzen wollen, also es dreht sich darum, auch vor allen Dingen den Eltern zu zeigen, dass für die Kinder, für ihre Kinder eine sehr gute Perspektive in der Berufswelt durch die duale Berufsausbildung möglich ist und hier das auch keine Sackgasse sein soll. Die Möglichkeit zur Weiterbildung an Universitäten soll auch im Rahmen der dualen Berufsausbildung später weiter möglich sein. Deswegen ist das eingebettet hier in das Abitur. Aber wir wollen auch, dass wir natürlich in diesem Fall auf technische Berufe stärker das Augenmerk richten, weil wir einfach sagen, dass wir eigentlich überall in Europa technisch fokussiert sind und wir, wenn wir nur Menschen in internationalen Beziehungen, Politik, Soziologie und Jura ausbilden und Journalismus, dass wir dann womöglich alle am Ende depressiv sind, weil so viele Streitigkeiten und so viele Außenministerien, in denen wir dann unsere Arbeit finden können, wird es vielleicht gar nicht geben. Ja, und ich glaube einfach, hier ist ganz klar auch eine Kehrtwende erforderlich, um den Leuten auch zu verdeutlichen, die Realität sieht halt so aus, dass bestimmte Berufe gefragt sind und dort eben die Perspektiven sind. Und das sind moderne Berufe in hervorragenden Arbeitsbedingungen und gleichzeitig nochmal unser Projekt zeigt einfach, dass auch Mazedonien und die Region eine Perspektive haben für junge Menschen. Hier entwickelt sich was. Hier kommen Investoren rein. Hier tut sich was. Die deutsche Wirtschaft hat hier 20.000 Arbeitsplätze in den vergangenen 4 Jahren geschaffen. Okay. Значи, би сакал уште да дополнам дека исто така треба да апелираме на родителите и да му кажеме дека преку овие стручни занимање или стручни едукативни профили им нудиме перспектива да најдат добро работно место и дека тоа не е слепа улица, дека тие понатаму ќе имаат можност дури и понатака да се образоваат, затоа и во Македонија со дуалното стручно образование имаме и матурата, тие потоа ќе имаат можност да полагаат матура, па дури и да одат на факултет доколку сакаат. Меѓутоа, во секој случај сакаме да се насочиме спрема техничките занимање или квалификации, бидејќи тоа е случајот на секаде во Европа. Тие се секаде популарни. Доколку сите студираат правни науки, социологија и слично, нема да можат да најдат по тоа работни места. Во правни науки се пронајдат. Значи, преку овие стручни занимања, тие ќе бидат во можност да најдат убави работни места, дали кај германските инвеститори, кои што во Македонија во последните 4 години инвестираа значително и моментално вработуваат околу 20.000 лица. Е, тука, млади мои, треба да бидете внимателни кога го бирате вашето идно образование и вашата идна струка, бидејќи како велат со вистинска струка и занает, никогаш нема да останете без пари, затоа бидете особено внимателни. Благодарам за гостувањето во Македонија наутро. Ова е тема на која што многу ќе говориме во периодот што следува. Останете на првиот канал на Македонската телевизија.